Чувството да прочиташ книга преку личност не е исто како кога хартиено издание го листаш низ раце. Човекот е тука, ти раскажува, а ти влегуваш во димензијата која тој ја доживел или бил инспирација на авторот да ја напише истата. Жива библиотека е евентот кој се случи синоќа во Битола како дел од проектот Art for Start. Книгите се личности кои имаат големо искуство или имаат некакво поинакво едукација или нешто друго од нивниот живот кои можат да не научат нас или да слушниме некаква животна приказна од нивните патувања во други држави и така натаму, како што живот во джунгла, како што како е да живееш, да му си сосед на во Мадеира на Роналдо и така натаму. Значи, многу интересни книги. Ако речам джунгла, ќе помислите на искуство од некоја дивина. Ни на крај памет нема да ви падне дека джунгла е токму бегалскиот камп во Франција, попознат уште и како Кале, каде многу судбини на сирици и афганистанци се плетеа таму бегајќи од војната. Јас го избрав токму овој наслов и Азис, мојата книга, ми раскажа за своето искуство со бегалците од таму. Тој е професионален хип-хоп танчер. Приказната почнува со неговата помош, со храна и облека во джунгла, која подоцна преминува од хуман гест во покажан пат на животот во иднина. Одржале неколку хип-хоп перформанси како замисла да ги разонодат децата во кампот, потоа доаѓа жилбата кај тие деца и тие да станат танчери и потоа школата која на некој начин се воведува во кампот како може би животен пат на некое од тие деца. Азис додава дека она што го дале во джунгла било ништо во споредба со она што го добиле. Проектот е поддржан од Erasmus Plus програмата и Националната агенција на Република Македонија, а во организација на невладината сфера. Art for Start има за цел инклузија на младите преку уметност. Една недела тука се танцуваше и глумеше со 27 представници од 9 земји.